Екстремни попусти на сите производи, исто како и во светските метрополи, беше причина за вистинско шопинг лудило во најголемиот и најснабдениот супермаркет во Штипелкос. За граѓаните се овозможени намалувања до 70%, на голем дел од производите, што беше причина и за ваков старт на акцијата. Вакви големи, реални, а не маркетингшки попусти, кај нас се редкост, па очекувано е и задоволството и интересот на купувачите. Супер е, би требало. Секој ќе може да си дојде до нешто. Нема да пропуштаме. Па ја баш разгледуваме да видиме што има. Секако очекувањата се дека акции, како што е ова во Елкос, ќе има и во иднина. Почесто треба да има такви намалувања, поготово кога се ближат празници, барем ние нашите православните, за Божик или за Великден, нели, за да може секој по нешто да се купи. Ке нас пракса е за такви празници обично не само производите непрехранбените, значи и прехранбените се знаат да се качат, за да луѓето, ако не може да се купат, нели, да се ги по-добра количина да се земе, за да се го причека семејството, во празниците се помине. Акцијата Free Friday започна синоќа, а ќе трае до крајот на викендот. Ова е еден од начините супермаркетот Елкос да покаже дека константно води грижа за своите потрошувачи.